Ева на Македонија и годинава е добитник на повеќе награди на манифестацијата: Национална награда за најдобри општествено одговорни практики на претпријатијата 2013, која ја организира Националното координативно тело за општествена одговорност на претпријатијата и Бизнис конфедерацијата на Македонија. Годинава националната награда е поддржана од проектот Општествена одговорност за сите, кофинансиран од Европската Унија. Ева на Македонија доби прва награда во категоријата Односи на пазарот, и тоа за проектот Платформа за енергетска ефикасност, како и прва награда во категоријата Однос кон вработените со проектот Стратешки интегриран пристап за поддршка на професионалниот развој на младите. Платформата е форма на долгорочна соработка меѓу Евана и Министерството за економија во доменот на енергетската ефикасност, а поддршката во развојот на младите кадри е стратешка определба на компанијата. Целта на платформата е преку конкретни активности да се подигне свеста за потребата од промената на навиките во насока на рационално искористување на енергијата. Исто така, посебен фокус беше ставен на поголема примена на енергетската ефикасност во малите и средни претпријатија. Ева на Македонија повеќе пати е наградувана на манифестацијата Национална награда за најдобри општествено одговорни практики на претпријатијата. Наградите во скоро сите категории добиени во изминативе 6 години покажуваат дека определбата на Ева на Македонија постојано да се вложува за доброто на сите во земјава не е само декларативна, туку конкретна и наменета за вистинските потреби на општеството.